суден ден ке воскресне, кој верува во Исус, ја победи смртта. Отвори го срцето, отвори го срцето, да се вселам во него, да се родиш одново. Отвори го срцето, отвори го срцето, да се вселам во него, да се родиш одново. Јас сум лебот жив, што слезе во небото. Таму горе в небеса, Царство Божјо ме чека. Тивко пеат ангели, љубов Божја се точи. Зборувај низ мене и денеска, татко мој. Таму одам. Каде одиш ти, брате и пријателе? Пругоре, Христе Боже, по тебе. Каде одиш ти, брате и пријателе? Ете, тоа е суштината. Каде одиш? Зошто си овде? Што те мачи овде на земјава, во оваа долина на сенка смртна? Татко мој, во името на Твојот Син Исус, зборува и денеска низ мене. Нека секое слово ги допре оние кои се жедни за Твојата љубов. Во името на Господ Исус Христос ја спроведувам власта која ми ја дадена, го врзувам сатаната и секој демон кој се нафрлил врз секого од вас. Ве одврзувам од сите сатански влијанија. Го изгонувам сатаната, му забранувам да се врати ова живо слово, нека ве преплави, нека ве исцели, нека ви даде сила. Господе Исусе Христе, дојди во нашите срца, отвори ни го умот да го разбираме писмото. Вчера имавме зледница со глувите, со трудници кои слушаат со срцето. И еден од нив вели, јас додека се зборуваше словото, јас се намовнав, примив сила. Ете, тоа е, Исус проучуваше и тие се исцелуваа. Па зборуваше дека има страф и така натаму. Ние сега се молиме, тие зачекоруваат во Исусовата љубов. Зачекоруваш во Исусовата љубов. Вистинскиот начин да се биде праведен во очите на Бога. Филипјаните 3 глава. Браќа мои, Исусе, радувајте се во Господа. Значи, Исус по воскресението, првите зборови што ги кажува на Марија Магдалена е радувајте се. Радувајте се и пак радувајте се. Радувајте се во Господа. Исусе, те сакам. Значи, се што доаѓа се радуваш, го прифаќаш со радост и примаш сила и ангели ти служат. Ете, тоа е христијанство. Татко наш кој си на небесата. Имаме татко на небесата, вие зборувате за Бог. Ние зборуваме за татко. Татко, Ава, Оче. Зашто мене не ми е здодевно да ви пишувам исти нешта, а јас да ги зборувам овие исти нешта во дух и вистина. За вас тоа значи безбедност. Безбедност да запаметите, да оживее некое слово во твоето срце. Тоа е христијанство, да се фатиш за еден стих. Љуби го својот ближен како себе си и се што работиш на земјава, мислиш, дишиш, постоиш, низ тој стих, низ иглени уши. Чувајте се од кучињата. Значи, песот се враќа на својата блуеница. Тоа е состојба на човек кој не се менува. Истото го повторува. Чувајте се од лошите работници. Па не работи, го гледаш, нема љубов, не сака да работи. Главниот принцип е предавам сценски говор на студентите кои ете. Принцип, ако вложиш љубов во тој го сакаш, ќе ти се врати со љубов, за да го разбереш Божиот принцип, да го повикаш Исус да игра со тебе. Чувајте се од лажното обрезување. Пазете, ние сега имаме лажно обрезување. Тие се обрезуваат и муслиманите и израелците, првото дете по Аврам, заветен на Бог. Пазете, тоа е лажно телесно обрезување. Како што јадат лепи вино и мислат дека тоа е Господовата вечера. Вистинско обрезување,
Вистинско образување сме ние кои со духот му служиме на Бог Отецот и се гордееме со Христос Исус. И не се надеваме на телото. Не се надевам на телото. Духот го исцелува телото. Духовно е обрезанието. Обрезание во срцето. Така да сите тие телесни обреди, јадење, пиење, постење, рипање во езерото, во водата, скокање, паѓање, сето тоа е телесно, лажно обрезување. Вистинско обрезување сме ние кои со духот му служиме на Бога и се гордееме во Христос Исус и не се надеваме на телото. Било што да се случува првен духовно, одиш кај Отецот. Исусе, помогни ми, што ми се случува ова? Зошто ми се случува? Покажи ми што да покајам. Значи, не се надеваме на телото. Иако јас можам да се надевам на телото, вели апостол Павле Филипјаните 3 глава, ако некој друг мисли дека може да се надева на телото, тогаш уште повеќе можам да се надевам јас, кој сум обрезан во 8-миот ден од родот Израелев, од Венјаминовото колено, евреин од евреите по закон фарисеи, по ревност гонител на Божијата црква. Ја гонеше црквата, мислеше дека му служи на Бог, според правдата на законот безпрекорен. Но тоа што беше за мене придобивка, заради Христос го сметав за загуба, тој се откажа од таквиот живот. Се разбира на патот на Дамаск, падна од конјот, ослепе, Ананија положи раце на него. Савле, Савле, зошто ме гониш? Савле, што значеше просветлен, се претвори во Павле, кој значи понизен мал. Затоа сметам дека се друго е загуба спрема преважното познание на Христос, Исус, мојот Господ, поради кого се одреков од се старо, од стариот начин, стари знаења. Пак ќе речем, имам сестра, проучувала писмо е во состојба на потреба. Сега треба да разбере да остави сето тоа и да ја дозволи Исус да ја научи каде е грешката во деноминацијското проповедање. Кога се одреков од се и се сметав за отпад, само за да го придобиам Христос, да дојде во моето и во твоето срце и да се најдам во Него, во еден дух со Него, не со својата праведност, себе праведен, стекната од законот, туку со придобивката преку верата во Христос. Вера, доверба, поверба, со праведноста од Бога преку верата, поверува и затоа зборува, значи влага блудницата, влегува и му ги мие со солзи нозете. Тоа е вера со дела, за да го познам Него и силата на Неговото воскресение. Значи да преминеш од темнина во која си сега, од телесен човек, во Неговата чудесна светлина, во духовен човек, кој ќе прими сила и учество во Неговите страдања, грижејки се мојата смрт да биде слична со Неговата. Какви се тие страдања? Па видете, првото страдање во телото аларм кога си грешен, грева, што да покајам за да ти помине. Второто страдање е кога ти ќе разбереш дека си кал земна, кога треба да умреш ти стариот човек да се родиш во Исус. Третото страдање е кога гледаш дека луѓето немаат љубов, мојот народ гине од незнаење. И тогаш тебе ти е тешко. Јас доаѓам овде во планината да одморам. И сепак и тука се наоѓаат луѓе, се молиме. Снимам завети, преку телефон држиме проповеди. Те сакам, Господи Исусе Христе, со Австралија. Братот Петко во Сиднеј. Или Александар од Space Radio. Или ТВ Сонце, каде што се емитуваат овие завети. По Божјата волја, благослови ги сите тие луѓе. Те сакам, Господи Исусе Христе. И Ѓорче Атанасовски. За да го познаам Него, кој ги пушта заветите на ТВ Сонце, да му намножи Господ Исус Христос се. Неговото воскресение и учеството во Неговите страдања, та некако да го достигнам воскресението на мртвите. Некако да го достигнам, а тие велат еднаш спасен, за секогаш спасен. Горд, цитираш стихови и потоа паѓаш болен и се чудиш зошто сум болен.
Па додека не се фатиш за еден стих, фати се за еден стих и речи, он ги зема нашите болки, болести и страдања. И седи, држи се за тој стих. Додека не разбереш што треба да направиш за он да ги земе твоите гревови и страдања, па да се предадеш во негова собственост, да се вратиш, да застанеш како татко пред своето, како дете пред својот татко. Татко, погреши пред тебе и пред небото. Исусе, дојди во моето срце. Научи ме да ги љубам сите. Сите? Па тоа е тешко. За Господ се е можно, така му рекоа апостолите. Се е можно. Велам така не затоа што веќе достигнав дека сум спасен или дека веќе постигнав совршенство. Туку се стремам да го достигнам она со кое Христос ме достигна мене. Повикани сме на усовршување, на осветување, бидете совршени. Како што сум јас совршен, како што е Исус треба да бидеме. Да се стремиме кон тоа, да го посакуваме, да жеднееме. Браќа, јас не мислам дека сум го достигнал тоа, но едно правам, го заборавам она што е зад мене, а се стремам кон она што е пред мене, зад мене, околу мене е само Исус. Трчам кон целта, во мене, околу мене, во длабокото, во широкото, во срцето, во умот, во очите, во душата, од земјата до небесата. Исус во моето срце. Трчам кон целта, кон наградата на горното призвание од Бог Отецот. Во Исус Христос те сакаме, Господе Исусе Христе, уште повеќе ќе те љубам. Ние кои сме пак совршени, мислиме така. Ако пак нешто инаку мислите, Бог тоа ќе ви го открие. Без Исуса сум ништо, но со Него можам да направам се. Сакам да го направам тоа се со тебе. Но само ако го држиме она до кое достигнавме, да се држам за стиховите, љуби го својот ближен, да се фатам за љубовта, да примам сила. Гледајте ги оние, да достигнавме да бидеме едномислени. Секоја мисла да е покорна на Исус. Така дојам до тој протестантски начин. Различно мислиме, ама сме во еден дух. Не, овде вика едномислени. Како различно мислиме? Не е ова демократија. Ова е процес да се оставиш, да се исчистиш, бидејќи ти си свињата која се враќа во калта и песот која се враќа на својата блуеница. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Да бидеме истомислени по истото правило, да продолжиме, љуби го својот ближен како себе си. Следете го мојот пример, браќа. Гледајте ги оние што живеат. Угледајте се на нив според образецот што го има во вас, во Исус, зашто мнозина за кои често сум ви зборувал, а сега дури и со солзи говорам, постапуваат како непријатели на крстот Христов, а велат дека се во Исус. Знаете, тоа е целата суштина. Не можеш да бидеш во Исус со твојата волја, со твојата собственост, со автокефалност. Не, ти си Христокефален, главата ти е Исус. Зато треба едномислие, секоја мисла да е покорна на Исус. Нивниот крај е погибел, нивниот Бог стомакот, а славата во нивниот срам. Тие мислат за земни, телесни работи, а моето, вашето, нашето жителство е на небесата, Божјото царство небесно без број, од каде што го очекуваме и Спасителот, нашиот Господ Исус Христос. Тој ќе го преобрази нашето понизено тело, кој си сега овде на земјава, да стане подобно на неговото славно тело, со силата, со духот, со љубовта, со силата преку која тој може да потчини под себе се. Но сепак, добриот пастир ти дава слободна волја. Таткото кој е љубов долго трпеливо те чека да повикаш кон него, да созрееш. Ние зборуваме за едно тело, еден дух со него. Еве, овие слегуваат во духот. Слегува, денеска вчера постев и веќе слегува една нова. Еве, ја тука почнувам да ја пишувам. Кој сум јас? Ексклузивно. Што сум? Што барам на земјата во оваа долина на сенка смртна? И сега ќе ја допишам, да е почната, видите. Почната е, но ќе се заврши.
Значи, едно тело во еден дух со него. Тоа е реалност, не е тоа приказно да си раскажуваш филмчиња. Не е тоа лажната света гора Холивуд, која произведува демонизам. Духовно заедништво. Вие сте телото Христово, а поотделно членови. Тело Христово, 1 Коринтијаните 12:27. И затоа тој ти дава мала група сотрудници, да се учиме на заедништво, на единство, да се љубиме еден со друг, први меѓу себе си, да не познаат. Како ќе не познаат дека сме негови ученици ако не се љубиме? Да бидеме заедно во Исус, во неговата љубов, во неговата радост. А кога страда еден дел, тогаш страдаат сите делови, 1 Коринтијаните 12:26. И ние имавме еден сотрудник, Бранислав, се представи пред Бог. Доста соблазни правеше, беше несовршен. Неговиот однос меѓу телесноста и духовноста ги соблазнуваше луѓето. Но дали останавме да го љубиме до крајот? Тоа е прашањето. Тоа е прашањето. Значи, дали и ние имаме сомилост за сотрудникот? Дали го љубиме како себе си? Дали на вистина, не само на лице, и на срце го љубиме ближниот, како и самиот себе? Се она што ви го прават луѓето, правете им го и вие. Дали одиме да плачеме со оние што плачат? Дали го вадиме мечот на духот и се бориме, се молиме за себе и за целото тело? Јас те молам и за македонскава земја да испратиш филјан луѓе, да не крадат, да не лажат, бегај од Македонија, сатано, и не враќај се повеќе. Те сакам, Господи Исусе Христе. Кога страда еден дел, страдаат сите. Ако не се грижиш за другиот, ти си вон телото и страдаш и ти и ќе умреш сам, како изваден дел од човечко тело. Извадете еден дел, брзо умира. Така е во духовниот закон. Си излегол од духовното заедништво и ти си мртов. И кога се слави еден од деловите, тогаш се радуваат сите делови. 1 Коринтијаните 12:26. Радост во телото духовно во Исус. Зашто преку еден дух сме крстени, сите во едно тело. 1 Коринтијаните 12:13. Еден е духот. И тогаш ние сме покорни на духот, му дозволуваш да те води да станеш син Божи. И ти тогаш ќе молчиш во присуство на семокниот Бог. Нема да цитираш, да се занесуваш, да лепиш, а потоа да легнеш болен. Да се прашаш, што погрешив? Па добро, прашај се, Исусе, кај си ти во моето срце? Зашто преку еден дух сме крстени. Дадена ни е Исусова заедница да научиме да бидеме еден со друг, едно тело со Него, да научиме да се љубиме, да научиме да се љубиме како и самите себе, едни со други, како делови на Исусовото тело. Духовна е црквата, не е зграда. Кажувајте си ја вистината секој на својот ближен, бидејќи сте членови еден на друг, членови еден на друг, Ефесјаните 4:25. Ете, тоа е суштината. Членови во духовно сотрудништво еден со друг. Духовно сотрудништво, сотрудници чии имиња се запишани во книгата на животот. Еве поука. Еден спрема друг бидете добри, сочувствителни, проштевајте си, простувајте си еден на друг, како што и Бог Таткото ви прости во Христа Исуса, Ефесјаните 4:32. Што сум сгрешил јас? Па првин по Адамовиот греф, второ си паднат со сатаната на земјата, што бараш ти на земјата која твојот татко е на небесата. Трето, има две тела, сатанско и Исусово. Додека си ти во сатанското тело си тераш по своје, не го љубиш ближниот свој, излегуваш од царскиот закон на љубовта. Ете, тоа си погрешил, сине човечки. Тоа што си вон законот над љубовта, царскиот закон. Не можеш да ги љубиш сите, не простуваш, осудуваш, се гневиш, не си се покајал.
И ти си свињата која се враќа во калта и песот кој се враќа во буеницата. Ти си повикан на прочистување, бидете светиот и јас сум свет. Еден со друг простување, сомилост, сочувство, љубов. Љубов. Ете ја тесната духовна патека што води кон животот. Љубов. А ти зошто немаш љубов? Самиот. Па прашај се. Зошто на луѓето не треба да ги учиш да враќаат зло со зло, уште од најмали деца, од најмалите деца? Туку треба да ги учиш да љубат. Затоа си на земјата. Потребно е да се претопиш во љубовта, да се облечеш во љубовта, за да се вратиш во Царството Божјо. Еве уште една поука, упатство. Покорувајте му се еден на друг во страв Божји. Ефесијаните 5:21. Па видите, не судете. Кој си ти што осудуваш друг? Ти не си извршител на законот. Ти си извршител или си судија? Не заборавајте дека сме едно тело. Ако сме делови еден на друг и кога страда еден дел, страдаат сите. 1 Коринтијаните 12:26. Еве стихови. Зошто никој никогаш не го намразил телото свое, туку го храни телесно и духовно и го стоплува, грее, гушка, прегрнува, како и Господ Отецот црквата. Уште еднашка. Те сакаме Господ Исусе Христе. Те сакаме Господе Исусе Христе. Зашто никој никогаш не го намразил телото свое, туку го храни телесно и духовно. И го стоплува, грее, гушка и прегрнува, како и Господ Отецот црквата, која е духовна. Бидејќи ние сме членови на неговото тело, од неговата плот и коските негови. Ефесијаните 5:29-31. Црквата не е ракотворен храм. Господ не живее во ракотворни храмови. Пишано е, туку е, не е зграда, туку е сотрудништво и заедништво во дух и вистина, изградено во срцата од љубов, која е вечна како Отецот Небесен и никогаш не престанува. Уште еднашка. Те сакам Господи Исусе Христе. Црквата не е зграда. Господ не живее во ракотворни храмови, туку е сотрудништво и заедништво во дух и вистина, изградено во срцата наши од љубовта, која е вечна како и Отецот Небесен и која никогаш не престанува. Те сакам Господе Исусе Христе, семоќен Спасителу наш. И сега видете, тој ќе го преобрази нашето понизено тело. Ти треба да се преобразиш, да го завртиш другиот образ по образот на небесниот си создаден. Да стане подобно на неговото славно тело, со силата, тоа е љубовта која може да подчинува под себе се. Филипјаните 3:20. Нашето жителство е на небесата, а вие сте се врзале овде, каде што го очекуваме и Спасителот наш. Тоа е суштината. Чувајте се од кучињата, се враќаат на својата буеница едно исто. Од лошите работници, од лажното обрезување, сите телесни обрези немаат врска. Вистинско обрезување сме ние, кои со духот му служиме над Отецот и се гордееме, растеме, се усовршуваме во Исуса Христа и не се надеваме на телото. И сега трчам кон целта, 3:14, кон наградата на горното призвание, го барам Царството Божјо од Бог Отецот во Исус Христос. Не мислам дека сум постигнал се, но едно правам, го заборавам тоа што е зад мене. Љубовта не го помни злото и се стремам кон она што е пред мене. Трчам кон целта
Pred mene, zad mene, околу мене, во мене, во срцево, во душата, во умот, во длабокото, во високото, од земјата до небесата и насекаде. Исус во моето срце, за секогаш Исус, бегај од мене сатано и не враќај се повеќе. Исцелување за сите оние кои ќе речат допре се каде што ве боли. Исусе, им простувам на сите. Исусе, се покајувам за секој грев. Исусе, не осудувам. Исусе, ја прифаќам Твојата волја. Прости ми, Господе Исусе Христе. Ја примам Твојата сила и Твојата љубов. Еве ти ги клучевите од моето срце. Насели се со Отецот Небесен да живееш во мене. За секогаш Исус, за навек Исус. Амин до Божјо Царство Небесно. Напред, Армакедонци. Господ Исус напред, ние по Него. За секогаш Исус. Амин. И да умре ке живее, кој верува во Христа, на суден ден ке воскресне, кој верува во Исус, ја победи смртта. Отвори го срцето, отвори го срцето, да се вселам во Него, да се родиш одново. Отвори го срцето, отвори го срцето, да се вселам во Него, да се родиш одново.